Dragi učenici, dragi prvačinja, dobre dojdovte vo e-učilnica, mesto kade što će se zapoznajeme so nastavna sodržina za prvo odelenije po predmetot prirodni nauki. Името на наставната содржина, односно нејзиниот наслов, е делови на растенијата. На почетокот ќе направиме прошетка во природата и слики. Преку оваа прошетка ќе се подсетиме кои растенија, каде, на кои места во природата растат и живеат. Ќе направиме прошетка во шумата, ливадата, во овошната и зеленчуковата градина и во цветната градина. Шумите, ливадите, градините се разбудуваат од зимскиот сон. Се разбудуваат тревките, цветињата, дрвјата, инсектите. Ајде да видиме кои растенија ги има во шумата. Таму знаеме сите дека има многу дрва. Дрвјата имаат свои имиња и се разликуваат едни од други. Што друго има во шумата освен дрвја? Во шумата има многу тревки, различни цветиња, шумски цветиња и уште некои други растенија. Ајде сега од шумата да слеземе во ливадата. Да видиме кои растенија ги има таму. А таму е најзелено, затоа што таму има многу трева и некои цветенца. Ако шумата е препознатлива по дрвјата, тогаш ливадата е препознатлива по тревата и цветињата. Сега ќе ги посетиме овошната и зеленчуковата градина. Кои растенија ги има таму? Таму има многу овошни и зеленчукови растенија, кои ги одгледува човекот, кои ни даваат многу овошје и зеленчук, кои се многу важни за нашето здравје. Овошни растенија, како јабокница, круша, треша, слива и уште многу други, и зеленчукови растенија и нивните плодови, како што се доматите, пиперките, зелката, тиквата, спанаќот, кромитот и уште многу други. Сега ќе ја посетиме цветната градина. Таа е највесела, таа е најшарена, затоа што таму растат цветињата. Да се подсетиме преку сликите што посетивме. Преку сликите ја посетивме ливадата, шумата, овошната и зеленчуковата градина и цветната градина. Таму видовме многу растенија. И тоа многу различни растенија. Различни во однос на местото каде растат, различни во нивниот изглед, различни во нивната големина, форма и боја. Сега ќе поставам едно прашање. Дали растенијата може да имаат сличности меѓу себе? Значи, ги запознавме разликите на растенијата. Дали има сличности меѓу нив? Еве, јас ќе ви помогнам и ќе ве подсетам на нешто што го учевме претходно. Ќе речам, сите сме различни, а сепак исти. Тука мислам на нас, луѓето. Луѓето се различни во многу работи. Некои се високи, а некои ниски. Некои се млади, некои се стари, некои се машки, други се женски. Некои имаат црна боја на косата, некои кафеава,
Други имаат сина боја на очите, други имаат зелени очи. Значи, иако се разликуваат во многу работи меѓу себе, ние знаеме дека луѓето имаат и многу сличности. Сите луѓе имаат исти делови на себе, на нивното тело. Сите имаат глава, труп, раце, нозе. Така и со растенијата. Колку и да се различни, сепак имаат многу сличности меѓу себе. И тие, како и луѓето, имаат исти делови. Кои се тие? Овде ни е прикажан еден цвет со неговите делови. Тие делови ги имаат и дрвјата и други растенија. Ќе започнеме од долу, од долниот дел на цветот. Овој дел најдолу се вика корен. Овој дел што го покажувам е стебло, овие се лисјата, а најгоре е цветот. Значи, имаме корен, стебло, листови и цвет. Овде е прикажано друго растение и, како што добро забележуваме, тоа е домат со сите негови делови. Значи, исто како кај цветот, и на доматот забележуваме корен, стебло, листови, еве ги цветовите и плодови. Сега ќе ги разгледуваме еден по еден сите делови на растенијата. Ќе започнеме од коренот. Ќе се запознаеме со коренот и неговиот изглед, но ќе се запознаеме и со неговата функција, односно ќе научиме зошто е тој важен за растението. Како изгледа коренот? Коренот личи на гранка, која што расте во земјата. Овде гледаме три растенија. Ова е пченка и нејзиниот корен. Ова е едно шумско дрво и неговиот корен. И ова е обична тревка со нејзиниот корен. Коренот е различен кај сите три растенија што ги гледаме тука. Значи, кај тревката е како кончиња, тенок. Кај дрвото е поразгранет, подебели коренјата се. А кај пченката се долги, но не се многу разгранети. Значи, коренот кај некои растенија може да биде разгранет повеќе, а кај некој и да има многу коренчиња на себе, а кај некои растенија може да биде помалку разгранет и неговите коренчиња може да бидат пократки. Зошто е важен коренот за едно растение? Коренот го држи растението прицврстено за земјата. Ако се обидеме да турнеме едно дрво, може би сте се обиделе, нема да успееме да го турнеме. Зошто е тоа така? Тоа е така затоа што коренот го држи, го прицврстува за земјата. Исто ќе се случи и со пченката, ако ја турниме, та пак ќе се врати и ќе се исправи. Исто и со тревката, ако ја турниме, ако ја клоцниме, тревката ќе се исправи, бидејќи коренот ја држи прицврстено за земјата. Коренот впива вода и други хранливи материи од земјата, кои што се важни за животот на растението. Растението зема храна преку коренот.
всушност ова е најважната улога на коренот. Значи коренот го храни растението, ја впива водата и другите хранливи материи кои што се неопходни за животот на растението. Сега ќе го представиме другиот дел на растенијата, тоа е стеблото. Тука имаме, ова е стебло, односно пресечено чисто само стеблото. Овде е прикажано едно дрво. Еве го неговото стебло, но во целост е представено. А ова е еден сончоглед и еве го неговото стебло. Тоа е најдолгиот дел од растението. Стеблото го држи растението исправено. На долната страна е поврзано со коренот, а на неговата горна страна се развиваат гранките и лисјата. Кое е неговото значење? Коренот, стеблото ја носи водата и другите хранливи материи од коренот нагоре кон листовите и цветот. Значи, коренот ја зема храната од земјата, а стеблото ја носи нагоре кон другите делови на растението. Следува листот. Листот е прицврстен за стеблото со неговата дршка, која што се вика лисна дршка. И веднаш ќе ви кажам дека листот има два дела. Тоа се лисната дршка и лисната плоча. Листот има лице и опачина. Веројатно сте забележале дека лицето е потемно и помазно, а неговата опачина е посветла и е порапава. Листовите имат различна форма. Некои од листовите се тркалезни, други се долгнавести, јајчести, срцевидни, триаголни и така натаму. Крајот на листот може да биде рамен, како овој овде, или да биде засечен, како овој или овој лист. Сега ќе го разгледаме другиот дел на растенијата, а тоа е цветот. Тука се прикажани два цвета од цветната градина и едно гранче со неколку цветови, односно ова е гранче од овошно растение. Цветот за стеблото е прицврстен со цветната дршка или поврза. Кај сите растенија, цветовите се различни по форма, по боја и во зависност каде живеат и растат. Цветовите привлекуваат инсекти. Во цветовите се создава плод, а во плодот се наоѓа семето. Значи, плодот настанува од цветот, семето на растението се наоѓа во плодот. Тоа ни е прикажано на оваа слика преку една јаболкница, нејзините цветови и нејзиниот плод, кој што е пресечен на половина. Драги ученици, се запознавме со деловите на растенијата. Се надевам дека ги научивте кои се, како се викаат и зошто се важни за секое растение. На крај имам планирано две активности кои што може да ги направите дома. Во првата активност, во работната тетрадка по природни науки, на страна 28,
треба да ги напишете броевите со кои се означени деловите на растенијата. Втората активност е да направите модел на растение со неговите делови. Треба да изберете што ќе користите како стебло, корен, листови и цветови, односно од што ќе го направите стеблото, коренот, листовите и цветовите. Тука имате можност да бидете креативни и да направите интересни изработки. Ви благодарам на вниманието.